Правда! Правда за Треска! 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 Овдека се собравме да изјавиме еден револт од наша страна за 15 години во стечај, сѐ уште не ни е исплатен уште година и пол стажот и 24 плати ни должат. Значи, тие 24 плати, да речеме, за 526 луѓе, цирка по 200 евра, тоа ти се 2,5 милиона евра. Значи, ја мислам дека за толку пари можат да најдат. Оти нашето пространство таму, 66.000 метри квадратни, беше огромно во центар на Скопје, да се продаде за ич пари, за да нема сега пари за да стажот да ни го платат и платите. Ние само тоа бараме, ништо повеќе од тоа не бараме. Денеска се собравме да одржиме мирен протест во име на работниците од АД Треска, Скопје, каде што ние тука ќе ги побараме нивните заостанати плати и стаж, кои што со години не се исплатени, а долги години од разните власти тие се манипулирани и оставени сами на себе. Ние како Левица им понудивме одредени услуги во смисла на адвокатски советувања, кај наши блиски адвокати кои што веруваме дека ќе ја завршат работата како што треба. Ако е потребно, ќе го тераме и случајот во Страсбург. Она што ние како партија можеме да го понудиме е покрај поддршката на протестите, покрај медиумската поддршка, носење на закон за материјално обештетување во собранието. Реалноста е дека во моментов имаме мал број на пратеници, но се надевам дека ќе најдеме интерес и кај другите пратеници да се реши овој проблем на овие луѓе.